Може ли во Штип конечно да се даде вистински примат на позитивната екологија е прашање што штипјани често си го поставуваат, но не добиваат соодветен одговор. Се чини сѐ уште не сме подготвени екологијата да ни биде примарна во живеењето, барем судејќи по овие лоши еколошки глетки кај брегот кој е во непосредна близина на училиштето Гоце Делчев. Граѓаните кои живеат во овој дел на градот реагираат, сликата од расфрланите отпадоци наликува не баре центарот на Штип е буниште. Ние убаво го исчистиме воа, ама и треба да стават канте за ѓубре. Тоа многу се фрла ѓубре, а ја за никаде. Срамота. Убава ли оваа слика? Не, не е убаво. Тоа што не е убаво, не е убаво, али има си надлежни, нека гледат тие. На тие што треба да се одговорни, што треба да стават и што не треба. Како така, пари си плаќаме нормално сѐ што треба, а ништо не видам подобрување, ништо. Зарезавме. Ма какво село, какви депонија? Не депонија, буниште, депонијата посреда. Она што жителите го бараат како императив е одговорните да постават садови за отпадоци, па така ѓубрето нема да биде расфрлано низ брегот, ќе завршува таму каде што му е местото. Брегот позади мене е речиси центар на Штип. Непосредно е во близина на основното училиште Гоце Делчев. Овде позади мене постојано има отпадоци, но иако жителите кои живеат овде апелираат да им се стават канти за отпадоци и контејнери, одговорните сѐ уште тоа не го сториле. А добар пример дека може од депонија да се направи еколошко каче е сликата позади мене. Самоиницијативно, луѓето кои живеат во непосредна близина во куќата го уредиле просторот со зеленило. Прашање на време е дали ова зеленило ќе остане или во иднина може да се претвори пак во ругло со отпадоци.